Основното училиште Карпош од село Уминдол успешно го реализираше Еразмус Плус проектот на тема „Биди безбеден, интернет безбедност“. По тој повод денеска се одржа дисеминација на проектот во кој учествуваа 14 наставници од училиштето. Проектот се реализираше со градот Винковци од Република Хрватска. Професорите од нашето училиште се стекнаа со вештини и познавања кои што понатаму ќе бидат применети во образовниот процес, а исто така очекуваме овој проект да донесе и понатамошна соработка помеѓу овие два града, односно помеѓу Куманово и градот Винковци. Имавме можност да посетуваме обуки кои што беа посветени на дигитални алатки со цел, нели, да можеме што повеќе да употребуваме интернет, да употребуваме дигитализација, не само во онлайн наставата, туку и вака, нели, во секојдневната настава со цел да се олесни учењето на учениците. Од Основното училиште Карпош се надеваа дека овој проект ќе придонесе и за поголема соработка меѓу градовите, но и дека од септември од наредната учебна година ќе продолжат да работат на вакви проекти.